Joe Biden is getting the job done for people just like me. Една од многуте реклами што гласачите ќе ги видат овој месец се наменети за обоените луѓе. Медиумски пакет тежок 14 милиони долари. Потоа следи најавата со повеќе од 16 милиарди долари за афроамериканските коледжи и универзитети, за кои вработените велат дека е невидено, рекордна сума. Неодамна председателот Џо Бајден во Музеот на афроамериканската историја, преследувајќи 70 годишнината од значајната победа на граѓанските права за образованието, рече: Мојот предходник и екстремни пријатели на МАГА сега се залагаат за различноста, правичноста и инклузијата низ цела Америка. Тие ја сакаат земјата за некои, но не за сите. Афроамериканските гласачи му помогна на Бајден да го победи поранешниот председател Доналд Трамп во 2020 година. Тие се уште го поддржуваат, но неодамнешните анкети покажуваат дека околу 20% од помладите афроамериканци сега го избираат Трамп. Собственичката на капулето Шана Греј е една од нив. Демократската партија не само што го зема здраво за готово нашиот глас, туку и воопшто не го почитуваше гласот на афроамериканците. Трамп им се додворува на афроамериканските гласачи, честопати наведувајќи ги неговите правни проблеми. Потоа добив обвинение по втор пат, и трет пат, и четврти пат. Многу ми нарекоа дека тоа е причината зошто на афроамериканците им се допаѓам, затоа што и тие беа толку многу повредувани и дискриминирани. Сите ја видовме фотографијата како сум осомничен. И знаете кој ја прифати повеќе од кој било друг? Афроамериканското население. Тоа е неверојатно. Поранешниот председател има поранешни ривали во неговиот изборен тим, како американскиот сенатор и поранешен председателски кандидат Тим Скот. Имаме шанса не само да ги задржиме нашите пари, туку и да ги воспитуваме нашите деца. Од кампањата на Трамп за гласот на Америка изјавија: гласачите со латино или афроамериканско потекло, како и сите американци, сега се во полоша состојба отколку во времето на председателот Трамп, и тоа многу и секоја анкета ја одразува таа реалност. Дејна Вилијамс од постдипломското училиште на Универзитетот Хауард не се согласува со тоа. Мислам дека веродостојните анкети се уште имаат проблем со гласањето кога станува збор за афроамериканските гласачи, бидејќи знаат какви прашања да постават и каде да ја направат разликата. Ќе добиете многу поинаков одговор ако одите во афроамериканска црква или универзитет. Бајден и Трамп продолжуваат со кампањите за придобивка на афроамериканските гласачи, додека изборите се на помалку од 6 месеци.